je laisse à vos soins de régler ce problème avec vos amis grecs. J'ai exhorté vendredi dernier lors du Conseil européen de Bruxelles le Premier ministre Tsipras de rester sur la voie empruntée et j'ai déjà pu constater en arrivant à l'aéroport que quelque chose a changé. Во врска со овој проблем за владата на Македонија е прифатливо име со географска одредница која ќе направи дистинција меѓу нашата држава и регионот во Грција. Верувам дека ќе се изнајде навистина решение кое што ќе биде достоинствено за двете страни и навистина дека нема да задира во идентитетот на нашиот македонски народ, но нема да задира во потребите од идентитетското поставување и на дел од народот во Грција.